Ви кажам дека јас и премиерот не се сложуваме за многу работи, имаме диаметрални политички ставови, но заедно се сложивме оти интеграцијските процеси треба да бидат приоритет за сите политички партии. Второ, разговаравме за локалните избори. Владата е главна, одговорна, пошто ги има сите инструменти за да бидат тие избори фер, коректни и демократски. Го потсетив премиерот оти високи челници на ДУИ поминаа веќе 4 години, не се казнети или се прогласени за некриви. Да гледаме кои се тие судии што ги прогласија тие некриви, затоа што записниците од полицијата укажуваат на нешто друго. И трето, се договоривме изборните штабови да комуницираат, техничка комуникација да биде, да не доаѓа до судирување за време на кампањата. Дали разговаравте за локалните избори, само на коалиција? Не, не. Господине Тачи, од пред некој ден имате изјава дека очекувате и предвремени парламентарни во јуни, јули. Тоа е ваша проценка или го темелите врз претходно добиени информации некаде? Не, моја проценка од политичката ситуација, затоа што е јасно оти мислам дека ДПА ќе ги победи ДУИ на локалните избори со најмалку еден глас повише и тогаш и барањата на ДПА ќе бидат за предвремени избори.